По 4 месеци од оформувањето на клубот за реален ајкидо Нико во Кочани, за прв пат се одржа презентација на базичните техники за полагање за жолт појас. Во спортската сала во Основното училиште Никола Карев, пред членовите на клубот од различни возрасти беа прикажани потребните вештини за да се стекне првиот степен во оваа благородна вештина. На презентацијата имаше и претставници од клубот за реален ајкидо Кеико од Скопје, со кој кочанскиот клуб има цврста соработка и размена на искуства. Како покана за нивниот семинар на 25 во Скопје, ќе ни да претстават дел од техникиве базични на поголем стил од реалниот ајкидо, како и презентација на она што значи реален ајкидо во реални ситуации, до каде може се да се постигне. Кико е еден од најмногобројните клубови со членство во Република Македонија. До пред некое време бевме дел, значи бевме еден исти клуб. Од тогаш, од 2012 се отцепивме и функционираме ние и во Скопје и во Кочани. Планираме да се прошириме и во другите градови во источен дел на Република Македонија. Претставниците на клубот Кеико од Скопје велат дека желба им е да се зголеми бројот на членови кои тренираат реален ајкидо, поради што и дошле да ги покажат своите вештини и искуства пред младите кочански спортисти. Дојдовме да прошириме соработката во други клубови во Македонија, да не биде само Скопје центарот на сите збиднувања. Значи, сакаме да соработуваме со сите, ќе пробаме нашето знаење да го пренесеме и подалеку од Скопје. Па тоа ќе бидат дефинитивно базични техники од нашата вештина, која што е за жолт појас полагање, меѓутоа степенувањето е со стажот, како се добива во вежбање, така се добива и поголем степен. Во моментот клубот за реален ајкидо Нико од Кочани брои 60-тина членови од различни возрасти, односно има членови од предшколска возраст па до највозрасна категорија. Вештината што тие ја изучуваат не е насилна и агресивна, туку се користи за самоодбрана во случај да бидат нападнати.